Спречување и ублажување на последиците од поплавите е главната цел на проектот заеднички мерки за намалување на последици од катастрофи во општините Сандански и Радови, што ќе го реализира во наредните две години Центарот за развој на Југоисточниот Пански регион. Реката Сушица во Радовиш последниве десетина години трипати се излева и прави штети врз инфраструктурата и посевите при поројни врнежи, заради што ќе се прави регулација на речното корито. Река Сушица е дел од речниот слив на река Струмица, што значи поплавите таму предонесуваат поплави во целиот југоисточен регион. Затоа е многу важно уште на самиот почеток во влез во регионот да почнеме да работиме на сливот. Свесни сме дека најчесто се случуваат последици од катастрофи од поплавите, затоа нашата цел е во иднина да почнеме да работиме уште повеќе такви проекти. Од Општина Радовиш смета дека со регулацијата на коритото на реката Сушица од околу 630 метри, интерес има и целиот Струмички регион, бидејќи на дојдените води од оваа река, освен во оваа општина, предизвикува последици и вдолж течението во Струмичкиот регион. Со самиот проект ќе се уредат каскади, ќе се направат зидови, ќе се направи пристап кон самата река, како скалес, така и за да може тешка механизација да пристапи во определени моменти, со што самото течение на реката при евентуална идна поплава би се успорила брзината на водата, на течението. Така што ќе се заштити, како што ќе се заштити имото, така и луѓето, и така ќе се успори целото течение на самата река во самиот регион. Преку проектот ќе се изврши пошумување и озеленување на речното корито, со што ќе се направат чекори кон намалување на негативните последици, а ќе се подготви водич, збирка на добри практики за борба против последици од климатски промени во заедниците. Висината на проектот е 588 000 евра, добиен од Европската унија и Македонската вада, а кофинансиер со 192 000 евра и Општина Радовиш.